Добар ден на сите! На крај на сесијата ГДИ решенија ми представува задоволство да ви го најавам нашиот нов продукт e-општина, чија верзија 1.0 очекуваме да биде целосно функционална и достапна за вас до крајот на оваа 2021 година. e-општина представува пакет решение WebGIS портал наменет за локалната самоуправа, кој ќе овозможи управување и работа со сите геопросторни податоци на едно место. e-општина е логично продолжение на веќе започнатата успешна приказна на смарт порталот, кој повеќе години постои во понудата на ГДИ и кој во моментов се користи во повеќе општини во Републиката. Проширена е и надополнета со нови функционалности и модули за кои сметавме дека ќе го привлечат вашето внимание. Во првата верзија на e-општина ќе бидат поставени вкупно 9 модули. Некои од нив само ќе ги споменеме, бидејќи од името може да се заклучи и главната функционалност кои истите обезбедуваат, а останатите ќе се обидеме накратко да ви ги презентираме и ќе започнеме со модул за управување со инфраструктура, решение за комплетна инвентаризација на целокупниот имот во надлежност на општината. Иницијално возможува управување со повеќе од 70 тематски целини, со можност за проширување и додавање на нови слоеви. Модул за издавање согласности за поставување на урбана опрема. Модул за управување и одржување на адресниот регистар во надлежност на општината. Модул за управување со урбанистички планови, кој овозможува следење на целиот процес на донесување и спроведување, почнувајќи од иницијатива за изработка на урбанистички планови, каде што сите заинтересирани граѓани или правни субјекти лесно и едноставно можат да поднесат барање до општината преку пополнување на онлайн формулар. Од друга страна, надлежните од локалната самоуправа добиваат брз пристап до сите поднесени барања, геопросторен преглед на единствена мапа и едноставен начин на подготовка на извештаи од секое барање. Во следната фаза, решението нуди и модул за подготовка на податоци и информации за урбанистички планови, како и мислење по однос на планските решенија. Значаен чекор во донесувањето на урбанистичките планови е јавната анкета и презентација. Ова решение овозможува секој заинтересиран граѓанин да поднесе забелешка за урбанистички план лесно преку својот телефон или компјутер, со едноставно пополнување на онлайн анкета, каде директно ја внесува и релевантната локација на мапа. На овој начин, општината има брз и лесен преглед за секоја поднесена забелешка, на која парцела, односно локација се работи, со можност за генерирање на извештаи за истите. Целосниот циклус на донесување и управување со урбанистичките планови е надоврзан и со решение за изработка на извод од урбанистички план, споредба на детален план со генерален план, анализа за спроведување на урбанистичките планови, како и просторен приказ на издадени дозволи за градба. Останати модули, кои се дел од решението e-општина, се и модул за презентација на донесени урбанистички планови, кој представува поедноставена верзија на веб решение за увид во донесените ГУПови и ДУПови со можност за пребарување по име, локација, време на изработка или период на важност. Зелен катастар представува модул со кој се овозможува управување и одржување на градското зеленило, паркови, дрвја, грмушки и зелени површини со можност за евидентирање на извршените теренски проверки за увид во состојбата на градското зеленило и препорачаните активности за одржување на истото во оптимална форма. Пријави проблем е решение преку кое со едноставно испраќање на информација за увидените проблеми во различни сектори и следење на статусот на пријавениот проблем, се до негово решавање се овозможува директно вклучување на секој граѓанин во работата на локалната самоуправа на транспарентен и лесно достапен начин. Модул за локален економски развој и промоција на туристичкиот потенцијал на општината. На крај, контролната табла овозможува брз графички преглед на најважните податоци за работењето на локалната самоуправа, кои се од интерес за граѓаните, но и за менаџментот на општината, како што се градоначалникот, представниците на советот и раководителите на поедини сектори, кои обезбедуваат услуги за граѓаните. Примери за вакви податоци се број на издадени дозволи за градба, донесени урбанистички планови, број на решени пријавени проблеми и друго. Тука би завршиле со најавата на e-општина, верзија 1.0, која, како што рековме, ја очекуваме кон крајот на оваа година. Со натрпение ги очекуваме вашите предлози за дополнителни теми од интерес за локалната самоуправа, кои би ги поставиле на развојната мапа за следните верзии на e-општина.